Младите луѓе масовно ја напуштаат државата. Се пустошат градовите и селата, а нивите остануваат непосејани. Последиците од масовното заминување допрва ќе ги чувствуваме, вели земјоделецот Коле Симеонов од Радовишко Ињево, на кој тројцата синови му заминале во странство. Поради тоа што е сам и не маргат и не може да ја обработува целата земја што ја има. Од вкупно 60 декари посеал само 14. Останатите ниви му се обраснати со трева. Пред 15 години ние немаме прелог тука, дока беа деца дома. Ја, кажувам ви како шо е. Сега вај година, ако имало 200 тотунджи, од година ќе има 130. Сега кажува, 6 фамилии сега ќе бегат, сега ја, зимото, па за пролет да направим обед. Нема. Нема, викам ти. Нема у наша Македонија живот. Ако порано младите се иселуваа во градовите за да работат во фабриките, сега за да обезбедат подобар живот бегаат надвор од државата. Дополнително демотивирачки за населението во руралните средини е лошата состојба во земјоделието, немањето пласман, скапите репроматеријали, ниските откупни цени. Това перспектива е слабо. Секој гледа што може да избега пространство. Секој е револтиран. И за това сакат да бегат. Не можат домашните трошкове да се покрият. Ланската есен 890 динара беше ѓубрето за есенска сидба. А сега 1460 динара малата врекичка, 25 кила. И пописните резултати потврдија дека младите масовно се заминуваат од државата. На пописот во 2002 лицата на возраст од 15 до 29 години сочинувале 23,8% од вкупното население, а во 2021 се 5% помалку. Состојбата е најалармантна во југозападниот и источниот регион. Анализите покажуваат дека во изминатите 2 децении, дури во 250 села во државата, за секогаш згаснал животот.